12 од 17.8.2015 година. Врз основа на член 18 од Законот за одбрана и членовите 74, 75 од Законот за служба во Армијата на Република Македонија, се поставува бригаден генерал Васко Данило Јовчиновски за командант на Здружената оперативна команда во Генералштабот на Армијата на Република Македонија. До сега командант на Полкот за специјални операции во Генералштабот на Армијата на Република Македонија. Претседател на Република Македонија, доктор Ѓорѓе Иванов. Указ број 13 од 17.8.2015 година. Врз основа на член 18 од Законот за одбрана и членовите 74 и 75 од Законот за служба во Армијата на Република Македонија, се поставува бригаден генерал Павле Јове Арсовски за заменик на командантот на Здружената оперативна команда во Генералштабот на Армијата на Република Македонија. До сега командант на Прва механизирана пешадиска бригада во Здружената оперативна команда во Генералштабот на Армијата на Република Македонија. Претседател на Република Македонија, доктор Ѓорѓе Иванов. Указ број 14 од 17.8.2015 година. Врз основа на член 18 од Законот за одбрана и членовите 74 и 75 од Законот за служба во Армијата на Република Македонија, се поставува бригаден генерал Азим Шабан Нуридин за началник на штабот во Здружената оперативна команда во Генералштабот на Армијата на Република Македонија. До сега аџутант на врховниот командант на Вооружените сили на Република Македонија во Генералштабот на Армијата на Република Македонија. Претседател на Република Македонија, доктор Ѓорѓе Иванов.